По благиот пад лани, годинава електричните возила го качуваат напонот на пазарот. Вкупно 5,6 милиони електрични и приклучни хибриди се продадени глобално во првите четири месеци од 2025 година. Кина продолжува да го предводи патот со 3,3 милиони батериски електрични возила и приклучни хибриди продадени досега оваа година, што е скок од 35% во однос на минатата година. Продажбата од 600.000 единици во Северна Америка ветува, но расте побавно. Потешката 2024 за продажба на електрични и плагин електрични возила во Европа, работите изгледаа значително пооптимистички оваа година. Само во првите четири месеци продажбата е зголемена за 25%, достигнувајќи 1,2 милиони возила. Батериските електрични возила се водечки со зголемување од 29% во продажбата од почетокот на годината, надминувајќи го растот од 16% кај плагин хибридите. Германија, Италија, Шпанија и Обединетото кралство бележат значително зголемување на продажбата. Сепак, Франција сѐ уште се бори со падот на продажбата од 14% досега, негатива што во голема мерка се должи на намалувањето на стимулациите за потрошувачите. Во остатокот од светот продадени се 500.000 електрични и возила со приклучен хибрид, што е скок од 37%.